Значи, Ванковска е за една нормална демократија, ве почнувам од рамковниот. Тој си ја изврши својата функција во едно драматично време, беше наметнат однадвор како наводно мировен договор, имплементиран делумно во уставот. 20 години рамковниот покажа дека од час во час ние влегуваме во една либанизација, во една уште по, значи, уставно втемелена етничка сегрегација, која веќе доаѓа до апсурд, веќе немате ниту една институција која можете да ја конституирате без да го имате и етничкиот фактор. Во граѓанските држави, во вистинските демократии, каде што демосот, граѓанинот владее, тоа не е природна работа. Така што мојата поента е дека рамковниот договор си ја заврши својата историска функција и ако сакаме понатаму, треба да се соочиме. Или одиме во бинационална, федерална или федерализирана држава, или ќе се вратиме и ќе бидеме како нормалните држави.